Добар дел од младите луѓе кои беа повредени во дискотеката Пулс полека се враќаат на своите редовни активности. Голем дел од нив продолжуваат со работните обврски или се враќаат на факултет. Нивната рехабилитација се одвива добро, а здравствената состојба им е стабилна. До четврток треба да заврши целосната реавулација на нивната здравствена состојба. Реевалуацијата се уште трае заради поголемиот број на пациенти и заради тоа што голем дел од нив се вратени на нивните секојдневни обврски во смисла на работните активности на факултет. Денес има една група која што се евалуира во Скопје, значи беше во 2 наврати евалуација се вршеше во Скопје и во 3 наврати во Кочанската болница. Извештајот за здравствената состојба на повредените ќе биде доставен до Министерството за здравство, пошто ќе биде познато на колку млади луѓе ќе им бидат потребни дополнителни хируршки интервенции. Во наредниот период, во нивната рехабилитација ќе се вклучат и дерматолозите. Секако ќе стартува и третманот со ласер терапија, значи со 2 различни ласери кои што ќе се одвива на клиниката за дерматологија, значи веќе се вклучуваат и дерматолозите во третманот, така да секако дека сега за сега, значи и ние сме задоволни од тоа како се одвива нивниот процес на лекување и рехабилитација. Веднаш по несреќата во дискотеката Пулс, дел од повредените започнаа со лекување и рехабилитација во Кочанската болница. Поради зголемениот обем на работа и потребите за подобри услови, беше извршена и целосна реконструкција на одделот за физикална терапија, со што на повредените млади луѓе им беше овозможен поквалитетен и побрз процес на опоравување.